Почитувани граѓани, во недела на 4 ноември во населеното место Градашорци, во организација на Општина Василево, ќе се одржи традиционалната манифестација Ден на празот, која го промовира празот како култура и Градашорци како населено место во кое се одгледува најквалитетниот праз во државата. По тој повод, упатувам отворена покана до сите граѓани во недела, во периодот од 11 до 14 часот, да дојдат во Градашорци, да бидат наши гости и да уживаат во содржините на манифестацијата. Оние кои се вешти во кујната, ги поканувам да подготват специјалитети со праз и на тој начин да ја збогатат големата трпеза која е посебно обележје на оваа манифестација. Оваа година манифестацијата добива и една друга димензија, хуманитарна. Специјалитетите од праз, специјално подготвени за манифестацијата, како и во претходните години, ќе можат да се дегустираат од страна на посетителите. Новината е во тоа што граѓаните ќе треба да издвојат символична сума на средства, која ние како организатори ќе ја донираме онаму каде што ќе се покаже како најнеопходно. Значи, оваа година им нудиме на граѓаните да ја покажат својата хуманост на дело и со малку средства да направат големо дело, да помогнат на некој што итекако му е неопходна помош. Затоа уште еднаш од мое лично име и од името на Општина Василево ги поканувам сите граѓани во недела на 4 ноември од 11 до 14 часот да дојдат во Градашорци, во дворот на црквата Свети Никола, да уживаат во содржините на манифестацијата и воедно да ја покажат својата хуманост на дело. Почитувани, се гледаме во недела во Градашорци.